Добро вечер и добре дойдовте во ТОП ТЕМА. Бомбите и пучот ги разоруваат институциите. Дали по подкопаниот институционален легитимитет имаме и делегитимизирање на изборниот процес. Зошто бомбите, барутот од бомбите на Заев не погоди никого во власта? Каде е излезот од политичката криза? Ова се само дел од прашањата кои што следуваат се отвараат или повторно се наметнуваат по синокешната осма, така наречена политичка бомба на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. А за сите овие дилеми вечерва разговарам со моите гости, универзитетските професорки Гордана Силјанова-Давковска. Добро вечер и добре дојдовте. Билјана Ванковска и политичкиот аналитичар и експерт за човекови права својот мислин. Добро вечер и добре дојдовте. Господја Силјановска, би почнал со вас. Кој е впечатокот на еден експерт на Венецијанската комисија, кој што ја мери демократичноста, степенот на демократичноста, на фер шансите, фер надпреварот во изборните законодавства, не само во Македонија, туку и во другите земји во светот, кога ги чита законите и кога сега го гледа или го слуша оно што се случувало зад кулисите? Како однос меѓу поезија и драма? Може би најсликовито би ја опишала ситуацијата која ја живееме, десантот, нели? Со зборовите на Ралф Дарендорф. Во писмото до полскиот пријател, тој вака вели дека може би за 6 месеци може да се скицира, за 6 месеци може да се скицира устав, за 6 години може пазарна економија да се втемели, ама најмалку 60 години се потребни за да се изгради функционална демократија. На Западниот Балкан, каде што припаѓа Македонија, како геополитички регион кој во ЕУ се означува како Ахилова пета, како регион во кој се повторува историјата или се враќаат постојано назад, бидејќи реалноста е грда, доцнат процесите и односите, мислам дека соодветни се зборовите на Ралф Дарендорф. А десантот го врши кој? Десантот бомбите, се предпоставувам. Да, велите, никого не погодија, веројатно целта не е. Значи, да убијат некого, ако јас добро во го разбирам. Во политичка смисла, мислам. Значи, во право сте, предупредувачки е, предпоставувам дека сака да делегитимира, ама и да анимира, да сензибилизира. И сега ќе видиме по десантот кој ќе биде жртвата. Меѓутоа, јас знам дека после било какво бомбардирање, сепак мора да се седне на маса. Најдобро би било институционално, ама нашите институции се не само слаби, туку и разнебитени, зошто ако не се седне, тогаш се знае кој ќе седне на зелена маса. Само сите наши политичари од власта и од опозицијата знаат дека секој повик на меѓународната заедница, а сега мора тоа да се случи, особено по колку 25 години демократска транзиција и демократска консолидација, значи и собствено делегитимирање. Ке ги разговараме тие детали. Господи Ванковска, кој е вашиот впечаток, коментар од овој пакет на бомби, особено последниве кои што се однесува на изборниот процес? Па, може би, јас сум една од оние што не се шокирани и што не влегуваат во оној хор катарзичен на блуење, на шокирање, на запрепастеност. Може би, затоа што научникот бара секогаш од дистанца да ги гледате нештата, да ги воочувате, па дури и да ги антиципирате. Така што и во вашиот вовет, вие рековте, се нарушени одвнатре институциите. Во многу текстови научни, што ги имаме објавено дори со колешката Силјановска,
и тоа пред само година две, ако не се лажам. Токму за тоа стануваше збор за тој institution building, за тој процес во кој ние всушност знаевме дека институциите се фасада, дека не се исполнети со суштина, дека постојат многу слабости во смисла на контролни механизми кои се независни, кои се автохтони, кои произлегуваат од општеството, од доздола нагоре. Значи, цел ранг, цела лепеза на такви институции контролни. И сега многу е лесно да ги раздрмате кога се јонака шупливи и празни. Ова што сега ни се случува во изминативе недели или веќе колку стана и повеќе од месец, е само аудио запис на она што ние, може би теориски или аналитички или научно, веќе го имавме напишано во трудовите. Драматично е за јавноста, за пошироката јавност. Морам да кажам дека ја самата се чувствувам стаписана. Тоа е вистинскиот збор. Не можам да кажам дека сум изненадена, меѓутоа сум стаписана. Пред секоја бомба очекувам нешто уште полошо и кога ќе го слушнам премиерот како вели стварно имаме проблем со судиката, мене ми паѓа камен од срце, затоа што си велам колку толку има некој што некој од некого се грижи, се плаши, да речам. Се обидувате во ложето да извлечете помалку лошо? Се обидувам буквално така. Значи, тоа е сламката за спас, бидејќи ако се соочите со целосен колапс на државата, не знам како би продолжиле со некаков оптимизам, со некаква верба, после 25 години да почнеме одново. Ова навистина го доживувам, не дека бомбите се толку силни, велам, меѓутоа, се повеќе институции практично се зафатени и почнувате да гледате околу себе, се прашувате по кој редослед ќе почнеме да се рехабилитираме. Ова е повторно некакво постконфликтно заздравување кое ќе ни следува. И не знам кои се капацитетите, затоа што маневарскиот простор помеѓу така наречените завојувани страни е многу мал. Ќе го разгледуваме и тоа. Мислим и оно што за синоќа се најавуваше, требаше да биде најжестоката најжестоката бомба, најсилниот доказ како што најавуваше СДСМ за најдрското, за најбезобзирното кршење на изборните права или како што велат тие кражба на изборите. Го имате тој впечаток после се оно што се случи синоќа? Не знам дали баш тој печаток можам да кажам дека го имам, бидејќи она констернација ја имам уште од првата бомба, така да осмава, не знам, веќе и не можам ни да ја градирам веќе во однос на тој дел. Иако најавите со такви термини на оваа осма бомба веројатно има одредена адреса, точно е дизајнирано на кого се однесува и терминот кој што се употребува и начинот на изборот на онаа содржина која што беше презентирана синоќа. Јас исто така не сум шокиран, затоа што јас сум еден од оние кои што со години наназад од близко работи во расчленувањето на злоупотребите кои што ги прават властите до сега, значи, еве колку повеќе години, и особено последната. И со години наназад предупредувам на некои фундаментални проблеми за робена држава. Значи, тоа не е само флоскула, тоа е термин кој што се употребува во меѓународни рамки и во науката, и точно се знае што значи тоа. И сега јас сум еден од оние кои што ги документирале доказите за тоа и можам во полн капацитет да тврдам дека тој термин можеме да го аплицираме сосема едноставно, директно на нашата состојба. Иако, значи, работејќи со години во расчленувањето на, не знам, финансиски злоупотреби, законски злоупотреби, донесување на закони и измена на закони како акт на злоупотреба, значи, легализирање на криминални дејности, акти, акции, постапки. Значи, тоа е една од суштините кога сакаме да
суштинските елементи кога сакаме да дефинираме што е тоа заробена држава. Значи, јас на таков начин ќе го донесам законот, да тој ми служи само мене, а се работи за чекори, активности, процедури и така натаму, кои што се неприфатливи во демократско обштество. Зборувајќи го се во ова, сакам да кажам, јас не сум шокиран, но сум констерниран страшно од крволочноста на текстовите, на аудиозаписите, на гласовите и така натаму. Така што, вие кажавте на почетокот, бомбите ги разоруваат институциите. Ја благо не би се согласил со таа констатација. Нашите институции се исклучително разорени веќе некое време и тие служат на една мала група луѓе, а бомбите се нешто, мислам, корисно што ни се случува. И сега ќе ви кажам што конкретно мислам под корисно. Кој аспект? Да. Не работат сите како нас, дали јас директно во расчленувањето или почитуваните професорки од научен теоретски аспект кога ги покажуваат работите. И она што јас го работам и тоа што тие го работат, не секогаш допира до по широката јавност. Може би допира во некоја, не знам, по збиена стручна јавност. Значи, глобално луѓето, обичните луѓе, сега да го употребам тој термин, значи, не сосема разбирале до сега за што се работи и кога ние сме предупредувале и кога почитуваните професорки предупредувале. За тоа што се случува со институциите со години наназад. Така да ова е некакво, може би, значи, тоа звучи вака поопшто на катарза и така натаму, веројатно за тоа се работи. Јас не би ги обвинил луѓето за таа некоја катарза, би ги обвинил за некаква, се извинувам на изразот, мрза сите овие години, кога секој се ја терал својата работа и не сакал да не слуша ни нас, ни вас, за да разберат за што се работи. Но корисно е да знаат. Јас се надевам дека нема да зборуваме за што требале да ве слушнат веројатно актери сега во ова. За актерите допрва треба да зборуваме колку слушале или не слушале. Она што го зборував до сега се однесуваше на општата јавност. Или не слушале сите. Но требале да слушаат веројатно, малце повеќе дефинитивно. Но корисноста ја влечам од таму дека ние еднаш за секогаш мора да почнеме да ги демитологизираме настаните во нашето општество, а и луѓето. А и луѓето. Значи, она што на луѓето им се чинало како до сега дека е невозможно, незамисливо, па ако баш сакате и неприфатливо и за едно многу лабаво демократско општество, ние сме многу помалку од лабаво демократско општество, но не и се. Целата таа демистификација едноставно не можеше да се случи на соодветен начин до сега. Ова е начин да почне да се случува од многу аспекти, верувам ке имаме прилика да ги разглобиме, но со ова ќе завршам. Значи, јас не мислам дека ние сме у фаза на решавање на работи. Ние допрво се движиме кон фазата на конфликт во овој момент. Сето ова што го и покрај се што се слушна и натаму имаме две паралелни линии низ кои што се толкуваат работите. Едната е ова што вие го говорите, дека ова е една своевидна потврда на или демистификација на сета нефункционалност или извитопереност на системот. И од друга страна, ги имаме тврдењата на власта, која што натаму тврди, не, ова се само креирани, сецкани манипулации во интерес на странските служби. Значи, иако секој ден имаме нови прашања на кои што треба да одговориме, дали, например, вчерашната бомба ги делегитимизира го делегитимизира изборниот процес, ние се уште се соочуваме со судир на основните прашања. Што ни се случува? Кој прислушувал? Зошто прислушувал? Дали треба да се осврнеме и на содржината, или битна е она друга вистина, дека е битно само кој слушал? Да. Па, кога веќе еве за самите избори би сакала да кажам. Да. За некои, например, за Шумпетер, изборите се клучот на демократијата. Веројатно, бомбата, зошто беше така бучно најавувана, е заради тоа што, ова што го кажувате сега,
изборниот процес легитимира или делегитимира, или легитимитетот се добива и се губи на изборите. Меѓутоа, легитимитетот е потрошно добро. Вие секојдневно и кога ќе победите на избори, треба да докажувате дека сте најдоброто решение за граѓаните, не само за оние кои гласале за вас, туку за севкупниот македонски демос. Ова што го велите, вие е познат феномен. Обично секогаш властите последни го согледуваат она што е очигледно. Обично сите власти живеат во виртуелен свет. Понекогаш не сакаат да ги видат работите со широко отворени очи, туку како кај Кјубрик, со широко затворени очи пристапуваат кон нештата. Прашувате, кој е степенот на делегитимирање? Факт е дека, значи, она што го слушаме веќе не е врзано само за легитимитетот, туку и за легалитетот, бидејќи суштината на едно владење мора да биде изразена преку респект или почитување на правната држава, на владењето на правото. А во случајов, значи, ние имаме проблем и со легалноста во една држава, бидејќи ова доаѓа пост фестум, морам да кажам, бидејќи кога завршија изборите, не се соочивме, може би требаше да има едно море на приговори, на укажувања, на повреди на изборната регулатива за време на изборниот процес, и тогаш ке ги оценувавме и другите органи од Државната изборна комисија до Управниот суд, ама кога велам, мене уште повеќе ме загрижува легалитетот, мислам на оние слики од мозаикот, врзани еве за функционирањето на Државната изборна комисија или за Управниот суд, бидејќи идејата на заштитата на изборните права или на санкционирањето на повредите на изборните на изборното право завршуваат во институциите. За жал, ние имаме не само слаби институции, туку деинституционализација или, ако сакате, окупирање, своевидно киднапирање од страна на партиите низ процесот на партитократија на она што е институционална рамка. А кога ги нема институциите и процесот на носење на одлуки е надвор од нив, тие се празни, тие се тогаш декоративни, и ако сакате, имаме сериозен проблем тогаш и со процесуирањето. Но јас имам тука, да речеме повторно, една надеж. Во секоја институција има луѓе, во секоја институција, колку да е таа уништена, колку да е нагризена, колку да е атакувана, секогаш постојат личности со дигнитет и интегритет. Јас верувам дека и во јавно обвинителство, и во судовите има луѓе на кои сепак нивните колеги или останатите можат да им веруваат, и искрена да бидам, во таа сламка се надевам, доколку има притисок од, не знам, адвокатска комора, па не знам, совет на јавни обвинители, па здружение на правници, па на суди, дека може да се седне и во секоја од институциите да се препознае нешто што од што може повторно да се реанимира институцијата. Воспротивно, ние нема што да бараме, бидејќи да имаме избори набрзо, видете, никаква гаранција, вие не постои дека тоа ќе заврши како што треба. Ја споменавте Венецијанска комисија, ама во изборен надпревар не смеа да одат венецијански трговци. А не се случува тоа? Се случува не само во Македонија и на Западен Балкан. Представничката демократија е во длабока криза, значи, во длабока криза се и
политичките партии, бидејќи не ги адресираат интересите на граѓаните, па дури ни на собствените членови туку, најчесто собствените интереси, и сега ние 200 години по Строгорски, па го цитираме Михелс, кога ќе кажете партија, велите олигархија, тоа е железниот закон, и мислам дека професор Кеванкас, треба да се справуваме. Па, кога сме веќе кај бомбите, од оно што синоќа го слушнавме и така цинично, саркастично човек може тоа да го извртува, една реченица беше, ние тоа го правиме институционално. Знаете за кој дел и која снимка зборувам. Значи, партитократијата е всушност она како, која како овозможи широк систем, мрежа на приватизација на државата. Таа е навистина веќе во приватни раце, во раце на јавни носители на јавни функции, односно државни функции. Меѓутоа, тие видовме дека се значи нај како беше и еден од тие искази, без воопшто да се стегаме, ние тоа си го правиме. Значи, наши сме си. Ние сме власта, ние сме си наши, ние меѓу себе нема зошто. Знаете, тој етички морален аспект ме ужаснува, кога луѓе кои си се наши сметаат дека, како беше на сложни браќа, па и во петок мрсе, значи, тие, ова надеж, не знам дали може да допре до такви структури. И сега, значи, имаме еден цел сплет на институции кои се наши, кои, што значи дека изборите биле сватени како победникот зема се. Кога велам зема се, не заборавам дека станува збор за коалиција и морам да кажам дека иако едниот коалиционен партнер е поштеден од бомбите или онака спорадично некој шрапнел ке го погоди, фактички колективна е одговорноста за ова што се случува. Ја во ниеден момент немам дилема или воопшто не ме интересира кој е министер во ова министерство или она, има министер, има заменик министер, тие си била наши. И имаме ситуација каква што имаме. Така што партизацијата е всушност друго име за приватизацијата на моќта и на власта. И не знам колку пати досега и пред ТВ камери со колешката Силјановска сме зборувале за она дека во држава во која не владае законот, лекс, имаме владење на рекс, имаме владење на моќниот, на суверенот. Во услови на партитократија, во која имаме султан партии, не знам зошто е митот за не знам, или сега за препастеността, како еден човек диригирал се. Па во султан партија или во султанат, така се управува. Султанот е главен, овие околу се само негови продолжени раци и механизми. И затоа имам сериозен проблем и околу разгледувањето како надвор од оваа криза, затоа што без реформа на партиите кои треба да бидат всушност промотори на демократијата, нас да не натераат како граѓани или да бидат политички предприемачи, па да не натераат да им ја дадеме својата доверба на утре некои следни избори, како ќе го направат тоа? Како ќе не убедат дека не се султан партија, дека едниве се подобри од другите. Како ќе го покажат тоа, не знам. За сега, дури и во рамки на Социјалдемократскиот сојуз, гледаме дека има едно мноштво на членови или соработници кои всушност имам спечаток дека на пресконференциите за прв пат ги слушаат материјалите. Тие му дадо бланко до поддршка на лидерот, што именно, значи, заради чувствителност на материјалите. Концентрација и тоа на моќ во секој случај. Она што е, барем до сега, некаква констатација е тоа дека, значи, содржината на снимките во никој случај не можеме, како што нели се сугерира, да без оглед на начинот на кој што се стигнати, да се тргне настрана, бидејќи таа е показател за многу работи и за многу факти за кои што и настани кои што реално се случувале, така? Да. Ние сме всушност најпогодените од бомбите и психички, и физички. Ние се разболевме сите. Јавността е колатерална штета. Тоа е факт. Сујата, колку гледам, доста сте подготвени.
ми рековте пред малку дека е недозволиво да ги гледам материјалите, бидејќи се тај новите, меѓутоа во некои ракописи препознавам делот за белешките на Опсе Одихара. Колку се тоа што го слушнавме, ни покажува голем дел од оние дипломатски фрази или, не знам, бирократски формулации кои што се провлекува низ извештаите на Опсе за неадекватност на шансите, за неодвоеност на партијата од власта, односно државата од власта. Ајде вака, да почнеме поред да ги раскринкуваме митовите. Преку раскринкување на првиот мит, ќе го одговориме ова прашање. Значи, митот дека содржината не е важна туку кој снимал и како снимал. Значи, мораме да станеме сериозни. Што би рекле сервите, да се уозбилиме. Да имаше било каков проблем во снимките од типот креирани, лепени, местени до сега, многу луѓе ќе беа во шутка. Вие, односно, повеќето од граѓаните ја поценуваат моќта на оваа власт, особено кога таа се обидува да си ги покрие трагите. Па ги квалификува еднаш на ваков начин снимките, па на онаков, и денеска имаме трета квалификација за тоа каква е природата на снимките и кој снимал, како снимал и така натаму. Значи, до сега, еве да ја подсетам, излезе премиерот, рече дека ангажирале фирма, никој не знаел ништо, уште пред колку време што ги лоцирале тие комбиња некои кои што базни станици. И не ги нашли. Ама знаеле да... Значи, они ангажирале, ве молам, странска фирма. И тоа целосно во тајност, па дали имало тендер, не имало тендер, да не навлегуваме во тој фолклор. Значи, власта има сосема сериозен капацитет многу брзо да излезе и да каже ова се фалсификувани аудиоматериали. Или се сечени, кроени, прајање Шнајдера и додавано и така. Што се глупости за мали деца. И треба да престанеме да зборуваме за тоа. Фактот дека никој од актерите не се осврнува, освен во последно време, велам, со начинот на кој што сакаа да го покрија тоа, не кажувајќи експлицитно дали е тоа така или не, само покажува дека ова мора да престане. Значи, аудио, снимките... Значи, да не навлегувам исто така во делот дека Заев би бил комплетно луд. Значи, комплетно луд да излезе со нешто што е фабрикувано. Значи, тоа би било политички несериозно и политичко самоубиство. Мораме да престанеме да процесираме на оваа тема. Аудио снимките се автентични и тоа на сите им е јасно. И мора да прекинеме да дискутираме, како рековте, двете паралелни тези, така? Значи, тезата за... Јас морав да ги спомнам, бидејќи постојано се навраќаат. Тие постојано се навраќаат. Тие постојано се навраќаат. Јас велам дека јавноста треба да престане еднаш за секогаш, па и стручната јавност, да престане да се навраќа на оваа дилема, бидејќи ова не е дилема. Второ прашање е дека да, они сакаат да тераат процедура за тоа кој снимал и така натаму, затоа што тоа по кривичен законник е, не знам, кривично дело и така натаму и така натаму. Меѓутоа, во една фер постапка, професионална постапка на суд, една од клучните работи која што ќе се процесира во сето ова, и има милион случаеви во Европски суд за човекови права на оваа тема, се процесира клучниот дел кој што се однесува меѓу другото и на член 10 од Европска конвенција за човекови права, тоа е намерата. Значи, пазите, со овие снимки не се вади никаков приватен живот на било кого. Океј? Намерата тогаш ќе дефинираме како политичка намера и така натаму, меѓутоа што е спорно во тоа? Ако Заев или било кој дошол во посед на материјали да ги објавува, за да покаже, да ни го покаже во прво лице еднина, она што го знаеме, веќе одамна. Така? Значи, тука мораме да расчистиме дека таа дилема е лажна и не смее да постои. Мислите дека тој ракурс на Европскиот суд ќе се примени, ако се сеќавате
ние имавме големи акции до прва пресудите на Европскиот суд за човекови права да се преведуваат, бидејќи им се... А не, значи, вие зборувате за еден повисок степен на нивно инкорпорирање во судската значи, практика. Јас реков, во ситуација на фер и професионална и така. Значи, јас ставев кондиционал тука. Јас немам дилеми дека во овој момент во Македонија нема ни една инстанца, ни еден орган судски било каков, кој што може тоа да го спроведе. Значи, зборувате со некој кој што почнал меѓу првите, да не речам прв во Македонија да се занимава со Страсбург. И тоа е општо место, тоа сите го знаат. Нешто друго ви кажам, ние мора да ги демонтираме митовите. И мора да биде јасно дека содржината е примарна работа во ова. Они нека се атераат другата процедура. Кој снимал, како снимал, странска, нестранска и така, натаму и така. Ама таа не смее да превагне во однос на другава, бидејќи кај другава е тежиштето, епицентарот на јавниот интерес. Бидејќи во таа содржина, велам во прво лице го слушаме, она за што зборуваме и за што пишуваме и известуваме со години. И тука не сме граѓанството да потпадне под таа фатаморгана, дека содржината не е важна. Значи, ваму содржината не е важна, ама Груевски излегува и кажува дека содржината е важна во кривичните пријави што ги поднесува Заев на иста тема. Значи, таму е важна содржина. Значи, вели, не е битно колку он, 2, 5, 80 битна кривични подна. Битна е тежината, притоа мислам дека мислеше на неговите, на владините кривични. Значи, е така. Значи, ова демитологизирање мора да се случи и заради, сега доаѓам тука кај вашето прашање, и заради односот на меѓународната заедница. Значи, што е последниот став на ОПСЕ околу целава приказна? Го знаете? Ние не сме истражен орган. Тоа е ОПСЕ ОДИХР. ОПСЕ ОДИХР, па да. Тоа е нивниот став. И тука завршува потребата за било каква дискусија околу тоа. Во однос, се сеќавате, сме дискутирале многу пати до сега и на вакви емисии за годишните извештаи на Европска комисија. Значи, нивната потреба да објавуваат балансиран политички извештај, при што ефектот ќе биде кај нас следниот, излегува владата или премиерот, било кој, и ги обзнанува или ги потенцира деловите од извештајот кои што се само позитивни, излегува опозицијата, ги потенцира деловите кои што се критички, и тука завршува целата приказна. И Европска комисија немаше сериозни проблеми со тоа, зборам со технологијата на воспоставувањето на вордингот на тие извештаи, со тоа што забележуваме дека секоја година, значи тој вординг е се потежок и потежок. Како што впрочем го гледаме и во вордингот последните две години на годишниот извештај на State Department за човекови права. Е сега, оние кои што вистински се грижат за судбината на оваа држава и кои што се разбираат од дипломатија, а таму има доста луѓе што се разбираат од дипломатија, односно од дипломатски речник, тие знаат што значат оние критики, без оглед на каков начин се представени во извештајите. И тие не прават ништо. Еве, ќе ви кажам два круцијални докази за тоа. Вие велите, имате надеж дека во тие институции има луѓе и така натаму. Сите имаме надеж. Но ако тие луѓе нешто направат, ако нешто направат, тие ќе бидат хероите на денешницата во Македонија. Јас мината нела, не знам каде беше тоа или пред две недели, освен тоа што реков дека владата е тотално делегитимирана, мора веднаш да си оди. Јавниот обвинител е тотално делегитимиран, мора веднаш да си оди. И дека треба да се распушти Советот на јавни обвинители. Треба на нов начин, други луѓе, да го концепираат, за да можат, ова што вие со полно право го рековте, да на грб ја зема целата ситуација и низ институциите, потенцирам, да ги процесираат овие настани. Истото е со Републички судски совет. Не знам дали знаете, во Републички судски совет во петок ќе се избира нов председател. Значи, нас државата ни гори, таму ништо посебно не се случува. Треба да се избере нов председател, затоа што на предходниот му истакле две години мандат, сега треба да има нов мандат. Кај сте херои? Излезете херои да понесете државата на грб, затоа што треба луѓе со грб за да носат држава. Секој може да има држава, ама луѓето ја прават државата. Рековте органите.
И спомнавте, представки немало, жалби на... О, да. Значи, бидејки, јас не сум адвокат на СДСМ, мислам да се разберем, нити имам намера, нити имам потреба. Да. Предходните изборни циклуси имаше представки. На обсе. Да, предходните изборни циклуси имаше представки. И видовме како завршија. Видовме како завршија. На последниве немаше затоа што тие излегува и го рекла дека е за нив делегитимиран целиот процес. Но, дали вие може би знаете дека има ревизорски извештаи за финансиските извештаи на партиите од последните избори? Нема. Има. Јас ви кажам дека нема. Еве ви ги овде. Објавени се вчера, направени се пред еден месец, тоа никој не го прати. И затоа ние не знаеме што се случува. Е сега, не, само доказот да го... Ако се направени са пред еден месец, тога се со огромно задоцнување, бидејќи лично работев на таа тема и знам дека одговорот беше погледнете... дека тие не се обврзани да го почитуваат изборниот законник, туку си работат според нивниот план, Ова е за роковите. Јас сакам да ставам на маса доказ за делегитимирани органи. Во предходниот изборен циклус излеговме со извештај дека ревизорскиот извештај по повод финансиските извештаи е скандалозен затоа што они таму се фатиле за тие 65 општински не знам какви штабови на ВМРО и дека тоа не е пријавено во сметководството и не знам што и така натаму. И тоа им е целата опаска и тоа е причината зошто тие не даваат мислење. Значи, прашете ревизор да ви каже што значи кога ревизор не ви дава мислење на извештај. Што значи тоа? Но, што се случува понатаму? Значи, тие го продолжуваат текстот на ревизијата и даваат еден след на работи кои што ги именуваат како системски пропусти. И сегде, кај што ние сме посочиле дека има флагрантна корупција, пречекорување... Ева, не, имено, ова зборам за предходниот. Сакам да ви потенцирам дека и најновиот го има истиот текст. Па побогу, значи лани разговаравме дека не може таков ревизорски извештај да има. Ај бил таков бидејќи имаше притисок и тоа го докажавме минатата година. Ако вас ви е битна државата како партија која што има власт, значи ако во ревизорскиот извештај имате след на системски слабости, па ќе ги направите, ќе ги средите за наредниот изборен циклус, односно за овој што беше лани. Тоа не се случи, имате копи-пейст извештај на Државен завод за ревизија објавен вчера. Значи, тоа е скандал. И сега, ви давам пример. Што граѓаните на оваа држава треба да очекуваат од Државниот завод за ревизија, каде што работат, ние сме се убедили во тоа, исклучителни професионалци. Да, исклучителни. Тоа ви е случај со судот, тоа ви е случај со јавно обвинителство. До сега Зврлевски требаше еден куп луѓе да уапси по разни основи, ама требаше и за предходни случаи. Имавме приказни да, пред бомбите. Професор... Значи, ние немаме, завршувам со ова, ние немаме институции на кои што можеме да им го довериме овој проблем за да го решаваат. Освен ако не се појават хероите. Затоа што венецијанскиот трговец на... Шајлок. На... Да. Е мало детенце за овие. Е мало детенце. Професор, значи, имаме докази. Суотворите. Живелиме дека, еве јас, дека може би од конфликтот панавамо, не сме имале потешка и покомплексна криза. Еднава димензија е криза на легитимитетот или политичка криза и таа знаеме како може да се реши. Јас очекував, еве си велам, значи деновиве размислувам што би одговорила кога би ме прашале за политичката криза и си велам добро да речеме председателот на државата има една чудна надлежност, предпоставувам препишана од парламентарен систем погрешно, вели дека најмалку еднаш во годината може да пред парламентот да се обрати, всушност до нацијата се обраќа за прашања од својата надлежност, што е чудно, бидејќи председателите не се избрани од парламентот па да вој одговараат за прашања од надлежност, а туку за состојбата во државата, во нацијата. И си велам во политичка криза, би било логично, оној која представува земјата кон внатре и кон надвор, барем да се обрати
да видиме како гледа на ситуацијата. Тоа е едно. Тоа второ, едните и другите велат и ние гледаме дека има безбедносна криза, оти ако од надвор имало упад, тогаш не упад, безбедносниот имало, систем, безбедносниот систем е загрозен. И ако од внатре е, пак е безбедносниот систем загрозен, а има некаков совет за безбедност, па треба нели да чуеме какви се тие последици. Значи да го оставиме тоа. Политичката криза и се разбира политичката криза со посредство на Европската Унија, веројатно ќе седнат, ќе се договорат за идни избори, ама другава криза е исто толку важна, правната криза, правната држава е загрозена и јас тука сум легалист. Вие со сигурност велите дека, ама јас не сум вештак. И јас велам дека институциите и кога се нарушени односите во нив, мора да работат по некаква процедура. Значи, не можам јас да судам, ниту ОПСЕ може да суди, и јас кога би била во ОПСЕ, така исто би рекла, ниту сум судија, ниту можам, па исто то го кажува и КАН, независни институции можат да утврдат. Значи, ние треба од оно што вие велите дека е нарушено, дека е атакувано, да го најдеме можното решение за да имаме правна разврска. Оти, не можеме ние овој пат само преку избори да ги решиме натрупаните проблеми. Ни треба правна разрешница, бидејќи филозофијата на несанкционирање која ни се протега повеќе од две децении, доведе до вакво нешто дека не е страшно. Нашиот проблем е кој професор, кој правната разврска ке ја изведе? Па тие јунаците ваши правни, кои веруваат во право, во правда, во правичност. Тие не се мои, него они на кои што се надеваме. Па точно. Ама може нема да се појават. Ама јас верувам дека има такви. Значи, треба да се охрабрат. Ама, треба да се... Ја се извинувам. Имаме веќе двајца патриоти или колку се што се надвор од државата? Значи, овој што ја предводи битката за демократија, за слобода и така натаму, веќе на безбедно ги ставил јунаците, нели, така ги представува патриотите. Каков пример е тоа за овие што се внатре? Едноставен. Да бараат работна виза, да бараат да се склонат надвор. Значи јас нема да го, еве сега ќе ви кажам, ја нема да го квалификувам тоа, но ќе ви кажам од нивната прагматична... Не, да го отворат уставот и законите. Ама, чекайте малку. Од нивна прагматична позиција, со оглед на тоа што вие имате случаеви, како Љубе Бошковски... Ама не го спориме јас дека е, тоа. Не, како? Не го спориме тоа. Не, ама чекайте, како тоа не го спорите? Не. Морате да го спорите за тоа што... Еве, оставите го Љубе, земете го Кежаровски. Објаснете ми зошто Кежаровски беше во затвор, во притвор. Вие немате ни еден аргумент. Ама не можам јас да ви објаснам, јас го делам исто вашиот став дека ама како не постоеше правен основ ама за Кежаровски да биде во затвор. Ама како сакате некој друг Кежаровски утре да ви даде вас вакви материјали? Е, па како вие очекувате јунаците без... Не, јас не очекувам. Тога што? Што очекувате? Е, паѓе. Кои ке ја субституираат? Вие и јавните билотери. Ете тоа. Значи, професорката алудираше на внатрешни потенцијали. Да. И јас само и дадов за право. Но, јас сум песимист по тоа прашање. За можните опции околу, за можните опции околу излезот од кризата, правна, институционална, политичка, по паузата за реклама. Назад сме во студиото на Топ тема со професорките Гордана Силјановска-Давкова, Билјана Ванковска и со Суат Мисини. Како понатаму застанавме на таа точка, видовме госпоѓа Ванковска, имаме ситуација на пробиен безбедносен систем, без оглед од кого и како. Немаме совет за безбедност, имаме реакција на премиерот дека секе се знае низ една транспарентна постапка, за која повторно премиерот тврди дека ќе биде транспарентна, отворена, правична и така натаму. И наспроти тоа се барањата кои што синоќа ги испорача СДСМ. Колективна оставка на целата влада, оставка на јавниот обвинител, оставка на раководниот тим на Македонската радио, телевизија и формирање на преодна влада со мандат за
за создавање неопходни услови за спроведување слободни, фер и демократски избори. Од каде треба да се почне? Сега работава е шта би било кад би било во нормална држава. Премиерот, јас морам да подсетам, ќе го повикаше на одговорност министерот за здравство во онаа ситуација во која целата јавност се дигна за еден конкретен случај, за случај кој на вистина ја потресе јавност и така. Тоа ќе беше, барем во оној период во кој викавме дека премиерот станал дедо мраз по исполнува желби, стана чувствителен. Може би ќе беше и некаков знак на надеж дека допира до него сериозноста на ситуацијата. Тоа не се случува. Значи, тие како монолитноста, тој блокот држи се уште. Вие повикавте и на колективна оставка и тоа не се случува. Не се случува. Ние мнози навикаме, значи, поединечно. Прешањето на неодговорност, значи ние зборувавме за многу аспекти на демократијата, меѓутоа одговорноста која мора да биде и правна, и политичка, и морална, тотално отсутствува во Република Македонија. И уште кога ги немаат овие контролни правни механизми, тие навистина се чувствуваат многу комотно во тоа што го прават. Оно што ме загрижува е, да, мислам, многу логично, сека овие барањата што ги добивме вчера се отприлика тие што можевме да ги насетиме. Меѓутоа имам чувство, и тука се сложувам со Суат, кога вели уште не сме дошле ни до она врвот, кулминацијата на кризата. Јас имам чувство дека и двајцата актери, односно двете паралелни јавности, морам да кажам Суат, бидејќи Суат зборуваше, јавноста мора да свати, јавноста е поделена. Едната сваќа едно, другата прима други пораки. Ние се обидуваме да дојдеме до нешто што е рационално, аргументирано, оправдано и така натаму, а да при тоа не фаќаме страна навивачка, нели, во таа смисла. Јас немам чувство дека некому му се брза. Ова веќе личи на агонија. И јас само се прашувам, а што ако случајно Груевски ја прифати, го прифати повикот на Заев и дадат колективна оставка? Дали тогаш всушност ќе падне во вода планот на СДСМ? Затоа што веќе тогаш институционално тргнува по една друга насока која не мора да значи преодна влада, не мора да значи тотална реконструкција на државата и така натаму. Тоа е една од мерките кои се познати во парламентарната демократија. Што ако се случи? Дури во еден момент посакував на вистина, затоа што оно што ме застрашува е анимозитетот кој се ја создава, чувството на омраза, па дури и повикување на денацификација, на чистки, на забрана на вршење на политичка функција. Добро, тоа се 30 ставови години, различни така, кои што може да се сретнат на социјалните мрежи. Не само на социјални мрежи, тоа се и експерти, и интелектуалци, и професори, и политичари, и така натаму, кои заговараат таков однос. И сега во една таква ситуација навистина е тешко да дојдете до вистинско решение кога овие главните протагонисти се уште не ги испукале сите адути и всушност ние сме во клинч како јавност, затоа што се оди на емоционализација на јавниот дискурс, не на рационализација, не на аргументи, не на оние извештаи, не на ова што Гордана со право вели, само експерт може да утврди што е автентично, а што не. Па да ве подсетам, Осама Бин Ладен праќаше некакви пораки, се обраќаше, па американските служби долго правеа вештачење дали се тие автентични, зашто се предпоставуваше дека е мртов, да не се фабрикувани. Значи, тоа ќе остане за некое друго време. Лидерот на опозицијата воопшто и не се надава на правна разрешница, и дури ако не се лажам, во ова студио рече дека тој не го признава судот на ВМРО, малце во титулски Добро, стени. Денеска така. Беше сепак на да, на првото... рече заради почитување на уставот и законите, меѓутоа не на институциите онакви какви што се сега. Така што се уште не води некаква бујица која може лесно да излезе од контрола, или дури се навива во еден дел од јавноста дека ние сме тотално неспособни, дека само меѓународната заедница може да не седне. Тоа би значило практично
одење во некаков статус на протекторат, затоа што од секојаш сум била убедена дека ние сме. Ќе оставиме меѓународната за подоцна, бидејќи ги имаме и пораките кои што денеска ги слушнахме. Она што мора да се случи е диалог, затоа што и после војна и после се, всушност и Босна се случи, па Дейтон следуваше, нешто мора да се случи во таа смисла. Меѓутоа, колку побргу, тоа подобро. Јас не ја сакам оваа тактика, ќе имаме, чекајте, втората трибина, па третата трибина, па следниот пат на стадион, па четвртиот пат, не знам, на плоштат или каде. Јас веќе, барем може би затоа што сум дел од информираната јавност, јас немам потреба од повеќе бомби за да ја знам вистината. Доволно ми е ужасно и доволно сум убедена дека ова вака не смее да продолжи. И не знам која е идејата на продолжувањето на агонијата, што на освојување на други срца. А како според вас треба да продолжи? Вие сте дел од информираната јавност. Не ви требаат бомби, се ви е јасно. Што треба да се направи? Бидејќи, јас не сум лидер на опозиција, јас не ја почнав битката. Тоа господинот Заев мораше да го има спакувано како план А, план Б, план С. Не може ние, знаете, тој бара од нас да навиваме, ние и да навиваме, тие се играчите. Тие ја поведоа битката. Ова е многу важно. Значи, мислам дека ова професорката што го кажува е навистина. И сега нас не треба индикација што тој бара од мене. Бараше вчера да бидам во универзална. Еве не бе во универзална, ама следе. Да не. Што е бомбардирањето делегитимира? Точно е. Го спорува легитимитетот. Меѓутоа бомбардирање не легитимира. Легитимирањето е еден друг процес и како што гледате, предпоставувам заради кандидатскиот статус, ама и заради одговорноста на ЕУ, бидејќи не се невини ни европските евромандарини за она што се случува на Балканот и во Македонија, бидејќи секогаш постфестум реагираат и кога ве држат пред портите на ЕУ, 6 пати со позитивен извештај да, да и на крајот не, тогаш стимулираат радикализација или што знам некој Ханибал Антепортас. Ова како што тргнало вака, во харикири ќе заврши. Иначе, ова што го вели Билјана, што не научивме ние 25 години? Еве, што е објективна одговорност, Билјана? Значи, кога некој најавува бомби и кога почнува првата, вие можете да речете дека, еве, нека не е во прашање субјективна одговорност и таа на поинаков начин се утврдува. Ама јас чувствувам објективна одговорност што сум прв меѓу еднаквите или што ја имам власта во своите раце и затоа заминувам. Зошто? За да отворам можност за институционално и правно решение. Ние тоа не го научивме. Тоа е теорија. Тоа е теорија. Па не е теорија. Што треба да почне диалогот? Кој треба да го почне диалогот? Од што треба да почне? Еве, со напуштање на позициите. Значи, јас мислев дека, ви кажувам, дека оставка ќе поднесат. Ќе поднесе во стартот. До сега не поднесоа, најавите се дека нема таква нема намер. Да поднесат. Е сега од како треба да почне разврската? Како оди кулминацијава веќе, не знаеме како ќе заврши, факт е дека во меѓувреме нешто не оставија ЕУ што не оставија, секогаш така прават, нели? Да се делегитимираме за да настапат на сцената и предпоставувам дека ќе дојдат за да разговараат околу тоа, ама што можат да договорат? Можат да договорат, не знам, предвремени избори и некаква си влада, како што тргнале работиве мене, безбедносната димензија која ја гледаме, се мислам дека како и да ја наречеме владата, оти техничка влада е несоодметен термин по мене заради тоа што друго значење има техничка влада, е влада на бирократија, ние имаме бирократија на спојл систем и секогаш министрите во техничката влада ги именува председателот на државата, не знам до тоа како ќе дојде. Ајде ја да наречеме концентрациона или што знам, може би влада на национално единство заради безбедносна дилема и така натаму, ама мора да се седнете, тоа е едно решение. Зошто? Бидејќи само во такви услови, на поинаква политичка гарнитура која ќе го менаджира не само изборниот процес,
туку ќе создаде амбиент во кој што ќе можат носителите на правните функции да се активираат и во кој што граѓаните ќе имаат доверба. Така, доверба, бидејќи не можеме ние да сега сите да ги реизбираме врз основа на кои критериуми, кога знаеме дека имаме партитократска држава. Невозможно е тоа. Значи, тогаш во такви услови би можеле и носителите на, што знам, во јавното обвинителство, судиите, сепак, реков јас, со препознавање и со поддршка на луѓе од истата фела, да почнат со процесите. Зошто тие мора да завршат. Не може ние да имаме избори, па потоа да имаме правна разрешница, таа ќе биде постфестум и ќе биде сигурно реваншистичка, за жал. Што се случува пред изборна кампања, значи, и дека актерите, всушност, Груевски го има клучот, затоа што до предвремени избори можеме само преку само распуштање на собранието, се знае кој е таму и така. Дали може би целото во друга страна на јавността... стои ставот на опозицијата дека таа, дури да дојде до тоа само распуштање на владата, така, под некакви чудни околности кои што се сега незамисливи, може да би некој, освен некој бар, ако нов, ако не ги натера на тоа од бомбите, опозицијата вели дека во таква ситуација, доколку тие избори ги организира оваа влада, тие нема повторно да излезат. Значи, на нас не е предходно потребен еден друг чекор. Политичкиот диалог, па институционална, па правна разрешница, или не знам како да го наредам тој редослед. Заборавив еден важен, може би, мораме да имаме во предвид уште една димензија. Однесувањето на коалиционите партнери на власта. Значи, најголемиот коалиционен партнер веќе вели дека само надворешна помош, интервенција, дури и правна, правна и го потенцираат, не само политичка, туку и правна, е кондицио сине ква нон за излез од кризата. Тоа веќе ги комплицира односите и помалите коалициони партнери веќе излегуваат со други патишта, така што ова што велите вие и парламентарна разрешница не е неможна, но мислам дека е подобро решение ова друго во оставката. Да ги поедноставиме работите. Значи, прво и основно, ДПМН е во предизборна кампања 6 месеци веќе. И можам тоа емпириски да ви го докажам. Они се со години. Ето, не, на страна перманентната кампања, него збориме за избори, кои што се уште не се свикани затоа што они не знаат како да донесат опозицијата да излезе на избори, бови. Затоа што опозицијата нема да излезе на избори кои што Груевски ќе ги организира. Заради тоа што се комплетно делегитимирани и како партија, и како власт, и како институција. И тоа е многу едноставно. И тука нема избори. Ако Груевски сака да има избори без нив, тоа е друго прашање. Знае дека тоа ќе биде шот, значи, пуцање у празно, што ви кажат србите. Имате една бомба, не се случува прифаќање на одговорноста заради делегитимизирање. Втора, имате трета, втора, четвърта, трета, осма. И луѓето се уште глумат лудило и викаат, не, ова е тоа, тоа, не знам што, направени, фабрикувани и така натаму, ние нема да дадеме оставка. Ние ги знаеме луѓето кои се, нормално дека нема да дадат оставка, се додека, како што рековте и ти и професорката, не е лудило, дека... Суат. Како? Не е глумење лудило. Во полувоени услови, не глумите лудило, туку ги мерите зборовите, постапките. Не можете покрај сите објавени работи се уште да тврдите дека вие имате легитимитет на било кој ниво. Каде што слушаме сите она што го знаеме. Она што го знаеме. Дека се печатат лични карти. Дека се носат луѓе од лево десно. Дека гласаат 5, 6, 8 пати. Дека во еден стан има 100 луѓе. Дека се отвараат запечатени вреки со изборен материјал. И да не набројувам. Па што треба да се случи? Значи, тоа што кај нас се уште ние живееме некаква комоција. Не ве прашувам ја вас, него сега јавно зборуваме. Не поставувам воопшто прашање, него сакам да кажам дека оваа комоција е скандалозна во која што учествува целото општество во Македонија. Вие спомнавте во нормална држава треба ваму да... Во нормална држава
институциите функционираат, нема влада две години. Тоа ви е Белгија. Так. Во нормална држава, председател дава оставка после два написи у Шпигел, кои што немаат врска со неговата функција. Ама имаат врска, тоа е германскиот председател. И предходниот, предходно. Так. Плагијат му бил дел од Боже чувај. Значи, ако после два текста председателот на најмокната економија у свет дава оставка, значи ние можеме споредбено да лоцираме за каков тип општество се работи кај нас. Ама кај нас и по изгубени избори не поднесуваат оставка и со овации ги го поздравуваат лидерот. Ама ова е многу важно, да го лоцираме и дефинираме уште еднашка, обидувајќи се да му одговориме на Боби што ќе се случува понатаму. И јас затоа зборувам за конфликт, затоа што овие ништо не ги измрдува од место и утре да излезе не знам што. Ама што, каков конфликт, што ќе реши конфликтот? Нема ништо, јас не заговарам конфликт, немојте така. Јас ми тегам, баш сум нашиот народ мудро дека се однесува, внимава. Така. Е, не... Значи, да. Кога зборуваме за етаблирање на факти, так. Ние нема потреба да ангажираме НАСА за да етаблира некакви факти. Так. Така. Вие сте експерт за политички партии. Не сум. За избори на Обединените нации. За избори, во ред. Да. Окей. И јас ја знам вашата академска кариера и така натаму, и таа е, значи, како се вели, commendable, за пофалба и така натаму. Кажете ми, со импакт фактор. Вие знаете дека врз основа на број на освоени гласачи, така. Државата исплаќа одредена сума пари пер гласач на партијата. Значи, по последните избори, државата исплати на владеачката партија точно 8.023.650 денари. Веднаш ќе ви кажам. Не, само почекайте да ви Во демократски земји парите не се исплаќаат на партиите, туку на пратеничките групи. Ама не е зошто битно тоа да им обезбедат? Многу битно е. Ама знам дека е битно. На пратениците независно со патроните и од султаните. Апсолутно е битно. Апсолутно е битно, ама сега не е битно. У случајов, сакам да ви дадам едноставен пример за етаблирање на факти, за да не ангажираме НАСА ние за се едно нешто. Значи, 8.023.650 денари. Толку по гласач добиле. Добро. Знаете исто така дека партиите имаат обврска да пријавуваат финансиски извештаи после сите избори. Да. Изборни циклуси, така? Да. Па партиите вообичаено трошат повеќе од колку што добиле на име на, не знам, донации, членарини и така натаму. Да. И тука се јавува еден минус. Дали знаете колку е минусот од последните избори од финансиски? Не, бидејќи велите вчера го објавиле. Не. Тоа е објавено пред 10 месеци. Ова што збора вчера е ревизорскиот извештај. Партиите објавуваат финансиски извештаи. Имам за сите податоци. Еве ќе ви кажам. Минусот на ДПМН е 8.023.650 денари. Ама дали ме пратите? Ве пратите. Значи, во пола денар, е ист износот на минусот со исплатените пари пер гласач. И сега некој ќе ме убеди дека ми треба овај завод за ревизија за да ми каже дека ова фабрикација колосална. Ние немаме време сега јас да не влегувам во детали. Тоа работи за препорачувате, имаме фабрикација на ова ревизорска куќа покрај. Ама ние мораме да се договориме дека она што е очигледен факт не треба кај Алекса и Дума да го носиме да ни го докажува или не знам кај кој. Тоа што е факт е факт. Од тие факти не смееме ни фройдовски да се однесуваме. Имаме уште една. Ако сега ме обвинувате за фройдовски. Зборувам за јас, не за вас. Имаме уште една кратка пауза за реклами и одиме со завршните зборови. Добре дојдовте назад во завршницата на вечерашната топ тема и завршните зборови ги почнувам со вас, Мисини. Констатиравме дека оставки нема, најавите се дека нема да ги има. Ако нема атмосфера да се случи тоа, дали разрешницата сепак неминовно на крајот ќе дојде преку интервенција од надвор? На што инсистира еден од коалицијските партнери? Да потенцирам околу навивањето дека оно што со години го зборувам, СДСМ доаѓа на тие нивоа. Така да тука треба да видиме кој за кого навива кога се зборува за овој конкретен случај.
од целото искуство до сега, мојот став е дека во овој момент и до сега, значи ДПМН нема капацитет рационално и одговорно да се однесува кон државата во овие моменти. А и што ја заробиле државата, на страна тоа. Туку во овие моменти, кога ние тука расправаме за можни решенија, па ова може, ова не може, дали ќе биде вака, дали ќе биде онака, ДПМН требаше да се повлече од власт после втората бомба, не да чекаме 8 и така натаму. Значи, ова мене ми укажува на тоа дека без разлика како ќе излегува, со што ќе излегува Заев утре и така натаму. Ова мене ми покажува дека ДПМН ќе оди до крај со ваквото однесување и запоставување на вистината, односно ајде на реалност. Дали тоа значи дека може би имаат и аргументи за нивната теза, дека е ова... Тоа значи дека тие немаат аргументи за нивната теза. Тоа значи дека работава ќе ја сведеме во онаа точка во која што Заев ќе прифати да се договори. Сите ние би посакувале да нема интервенција од надвор, бидејќи медиаторите колку што помагаат, толку... Знаете што, проблемот со медиаторите од секојаш бил дека они се појавуваат во време, тоа го начнавме само, во време кога ние имаме криза на легитимитет во државата, од главните актери. И онда ви треба некој легитимитет, односно авторитет од надвор, кој што тука ќе биде медиатор, па ние ќе се договориме за одредени работи. За жал, ние ќе завршиме на зелена маса, затоа што немањето капацитет на ДПМН да превземе одговорност за она што го гледаат сите граѓани на Република Македонија, нас ќе не доведе во ситуација на зелена маса, а не знам тоа колку ќе не чини на крај. Професор Кесилјански, дали е на повидок сепак, иако вие не сте приврзаник, според оно предходно што го кажавте, на зелена маса послана од меѓународни посредници, дали е сепак тоа? Не, тоа е готово, мислам. Не треба да сте експерт да го предвидите, бидејќи веќе го видовме ние. Она што мене ме загрижува е, еве, Билјана е до мене, го има цитирано, двете го знаеме, ги знаеме тезите на Чендлер, кој е стейт билдер, кој е тој што ја гради државата, а кој е тој кој што има корист од градењето на државата, за Босна, за Македонија, веќе се знае дека тоа се Косово и така натаму, низ така наречената терапевтска демократија, значи, Болниов се лекува, факт е дека тие ќе дојдат. Јас мислев дека сепак, ова што вели Суат, дека бомбардирањата континуирани, ќе доведат, ако не до друго, токаш до признавање на објективна одговорност која ќе отвори простор за политичко решение, политичка, значи, завршница, но исто така и ќе охрабри правна разрешница, бидејќи однезе не можеме да избегаме. Иначе, факт е дека следниот чекор ќе биде, доволно време ни дадоа, секогаш тоа го прават, за да не потикнува, не подржува, не охрабрува, ни укажува на институциите и на процедурата, но очигледно дека решенијата не одат кон тамо. Јас само се плашам дека во услови на сеопшта криза, во услови, значи, многу лесно, се надевам, нема да дојде до тоа, може да се радикализираат процесите. Оти кога имате партитократија и заспани ви се гласачеве неколку години и ги будите на избори, а сега е ова една страствена, жестока предизборна кампања, згора и со толку натрупани проблеми и уште под бомби, значи дека понекогаш се реагира така како што не треба, оти повторно после ќе треба да се седне на маса и да се рече дека ние, како да имаме летво место демократски, дека не учиме од лекциите на другите. И затоа ги кажуваме работите на време. Постојано, да. Како да не се, како она gone with the wind, како да заминуваат со ветерот. За жал, тоа е во психологијата на однесувањето на некои политички елити. Добро, не само на ова, остануваат запишани во вашите научни трудови, во истражувањата на СУАД, да. Во нашите емисии.
Господин Ванковска. Искуството покажува дека овие операции на state building, како што Македонија го доживува по долго време, рамковниот договор 2001-та беше еден крунски, да речам, момент во таа низа, покажуваат дека странците дури и да дојдат и со најдобра намера и без секаква помисла на, не знам, теорија на заговор и слично, тие мораат да работат со штофот, со материјалот што го имаат. Тоа милион пати сум разговарала со странци за и јас сум била критична кон тоа колку се тие не третираат како деца. Значи, зборувам за години наназад. Ниската политичка култура, инфантилизмот политички и на елитите, па и на граѓаните, се должи и на нивниот однос дека тие ќе средат кризата, ќе одат во собрание, ќе ги однесат во клуб на пратеници, ќе ги однесат на Маврово и тоа со години се негувало. Додека не го изгубија интересот за нас како регион, сега имаат други приоритети, ја средуваат Украина, па сега ќе пратат некакви европратеници, најверојатно, ако не е по робусна нивна таа делегација. Како и да е, тие ќе работат со овој штоф. Штофот на ВМРО, на СДСМ, на другите партии. Така што јас ќе се вратам на оној проблем, дека јас би очекувала сите партии да водат сметка за внатрепартиската демократија, за отпорот или она што викаме хероите, зошто да не ги бараме и во ВМРО, и во ДУИ. Па и во СДСМ, ако сакате. Затоа што сега веќе се гради еден култ на личност. Гледам високи функционери и универзитетски професори кои вика и јас сум Зоран Заев. Мислам, се почнува она идентификација со новиот, да речам, султан. Не сакам тоа да му се случи на Заев и на воопшто на опозицијата. Меѓутоа, мораат да внимаваат на тоа. Затоа тука има, значи, многу фактори. И сега, да не го заборавиме и оној фактор граѓанскиот потенцијал, ние тука збориме како експерти или професори, меѓутоа не само, не толку одамна видовме дека и некакво движење, ама артикулирано, мирно, фокусирано на одредена агенда, може да изврши притисок. И може би нешто, јас сум против обоени револуции, да се веднаш да се разберем, ако почнам да гледам бои, одмак ќе станам сомничава. Меѓутоа и тој бран на протисок. Потоа, медиумите, мислам дека сега, после 8 бомби, имаат мал милион работи за истражувачко новинарство, да откријат. Тој со, не знам, кафаната му е запалиле, не му е запалиле, што било, како било. Ние како граѓани ги немаме сите тие работи, дури не се така ни презентирани за да добиеме целата слика. Се епизоди, се делчиња. Може би председателот ке ги свика лидерите на партиите. По-добро да не ги свикува. Кој се не знае или дали е тука, каде? Не му го признаваат легитимитетот ниту така, партијата во владата, така, која што е ДУИ, ниту опозицијскиот СДСМ. Добро, ама ДУИ својот легитимитет не си го признава, што вели дека се делегитимира сам, барајќи помош од надвор, бидејќи да не се случеше се во ова, сигурно тој политички брак од интерес ќе обстојуваше. Улогата на ДУИ е веројатно ќе биде... Суштинско е дека улогата на ДПМН ќе биде оној fine-tuning момент во тоа колку ни е скапо или ефтино ќе поминеме ни селата оваа приказна. Во право сте. Вие кога рековте преска дека легитимитетот е потрошно добро. Да. Значи тоа е она демистификација на приказната, ние добивме на избори и сега ќе правиме што сакаме. Не, тоа не е безрезервна љубов, во право сте, да. Вие бевте во право. Така да, од ДПМН е зависи колку ќе имаме бомби, колку ќе имаме нервоза, колку ќе имаме странци. Од ДПМН е. Ви благодарам на сите тројца за вечерашнава дебата. Почитувани, тоа беше топ тема. Вечерва со професорките Гордана Силјановска Давкова, Билјана Ванковска и со политичкиот аналитичар Суат Мисини. Во топ тема со вас утре е Александар Чомовски. Останете со Телбо.